Овој проект има голем број на придобивки, затоа ние ќе продолжиме со неговата реализација во текот на 2016 година и во годините потоа. Суштински елемент е тоа што се градат станови кои што потоа се доделуваат на лица во социјален ризик, тие да добијат дом, живеалиште и на тој начин сериозно да го подобрат квалитетот на својот живот. А сето тоа се врши во една јавна електронска постапка на аукција, транспарентно, без никакво учество на човечкиот фактор, со што се обезбедува становите да ги добијат лицата на кои што им се најпотребни. Од друга страна, пак со инвестициите кои што ги правиме во рамките на овој проект, сериозно се подобрува позицијата на градежништвото, се обезбедува раст и развој на градежниот сектор и вработување на граѓани на Република Македонија. Како што кажав, проектот има поголем број на корисности и ќе продолжиме со неговата понатамошна реализација.